Иако беше планирана, седницата на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците не се одржа. Според претседателот на оваа комисија, Владко Ѓорчев, причина за одложување било немањето деловнички услови. Не се создадени деловничките услови за разгледување и за работа по точката на дневниот ред, така што ќе продолжиме утре во 11 часот. Според координаторот на опозицијата Горан Сугарески, ВМРО-ДПМНЕ е подготвена на сѐ, само на дневен ред да не дојде извештајот на јавното обвинителство на Марко Зврлевски. Она сценарио кое што ВМРО-ДПМНЕ го подготвуваше уште од минатата недела, од кај нас е препознато, затоа што тие не сакаат никогаш извештајот на Марко Зврлевски нити на комисија, нити на пленарна седница да дојде. Според Илија Димовски, на СДСМ му е јасно дека СЕО ги крши законите и бега од одговорност. На СДСМ и на другите совршено им е јасно дека СЕО не е ниту непристрасно, ниту е објективно, ниту ги почитува и заштитува слободите и правата на човекот и граѓанинот, ниту пак својата работа ја врши законито, ниту во вршењето на својата функција обезбедува еднаквост на граѓаните пред законот. СЕО за утре најави нова пресконференција на која ќе биде презентирана новата истрага под работен наслов Трезор. До сега се отворени пет истраги, две обвиненија, како и четириесетина предистражни постапки. Сослушани се над 300 сведоци.